Периодот од 1953 до 63-64 година е доста карактеристичен период. Наиглед изгледа дека ништо не се случувало, меѓутоа тоа е еден период кај што има доста настани и личности кои што одиграле позитивна или негативна улога. По смртта на Сталин во 1953 година, дојде до постепено ослободување од притисоците од страна на информбировските земји, кое на надворешен план доста ги релаксира состојбите. Но и покрај воведувањето на работничкото самоуправување, иницирано како потреба да се направи разлика со тие земји, суштествени промени на улогата на комунистичката партија не се направени. Таа само се преименува во сојуз на комунистите, но со тоа не се напушти култот на Јосип Броз Тито. Партиската контрола беше присутна во сите сфери на обштествениот живот. Водечка политичка личност во Македонија беше Лазар Колишевски како прв човек во партијата. Кратко време од нецела година остана председател на извршниот совет. Но со тоа не се промени бирократската раководна матрица во органите на власта, бидејќи на водечкото партиско место, Колишевски ќе остане се до јули 1963 година, кога е заменет со Крсте Црвенковски. Во декември 1953 година, за председател на извршниот совет на Народна република Македонија, бил избран Љупчо Арсов. Централистичко-планскиот систем и диригирањето на државните органи преку партијата не ослабнуваат така, како што е предвидено и очекувано, така што и Македонија, како и сите други републики, не чувствува некој напредок во смисла на воведување пазарна економија или пак поголема самостојност на државните индустријски предпријатија, ниту пак некое ослободување од стегите на партиското водење. Истовремено ова 53-та година е значајна бидејќи се носи еден уставен закон со кој уставно е инаугуриран еден нов правец во развод на југословенскиот социализам, а тоа е работничкото самоуправување. Ова работничко самоуправување беше дел од обидите на југословенското раководство исто така да се дистанцират од сталинистичката практика и од советскиот модел. Започна да се спроведува во 1950 година, но со уставниот закон од 53 година веќе и уставно е устоличено како нов правец на обштествениот развој на југословенскиот социализам. Во текот на 1953-та до 1954-та година, Милован Гилас, еден од најблиските соработници на Јосип Броз Тито, истакната фигура во југословенското комунистичко движење, се јавува со барање за демократизација на политичкиот систем, макар да некои негови истапувања во тоа време биле оценувани како борба за лична власт. Милован Гилас беше еден од најдогматските, најортодоксни комунисти се до Судиросо информбирото. Но во времето на Судиросо информбирото станува најголем антидогматик, најголем антисталинист и почнувајќи ја таа критика на сталинистичката практика, всушност стои и во рамките на делувањето на комунистичката партија на Југославија препознава таа сталинистичка практика. Бидејќи Гилас со своите идеи, да кажеме, за плурализација, дури за ослабување на диригентската палка на комунистичката партија, со критиката на поредокот, да кажеме, во таа книга «Нова класа», каде што дава сериозна и продлабочена критика на создавањето на еден бирократски слој кој ужива многу привилегии за разлика од обичното граѓанство, меѓутоа и со предлозите за деетатизација, за децентрализација и слично, наишол се, разбира, на многу остра критика. Неговите барања директно ја допираа недоприливоста на Јосип Броз Тито, на неговиот култ, на неговата монополна улога во партијата и во државата, заради што Тито бескомпромисно во јануари 54 година расчистува со Милован Гилас, кој беше осуден на 11 години затвор и издржал 9 години во Сремска Митровица.
Веќе на 20 јануари 1954 година, во говорот на првото заседание на новоизбраното Народно собрание на ФНРЈ, Јосип Броз Тито барал пресметка со либералистичките тенденции во кои гледал Никулец на контрареволуционерното делување. Тоа било уште посилен сигнал за расчистување со гиласовштината во партиските редови и нејзина осуда. Така и во рамките на СКМ била покрената идеолошка борба против анархолиберализмот и гиласовштината како опасни по монолитизмот на партијата. Непосредно дејство на неговата критика немаш. Има еден круг на раководители кои биле свесни за неговата критика и предлози, меѓу нив сигурно имало и неколку наши раководители, меѓутоа немале можност да го изразат тоа во партискиот живот, бидејќи во тоа време, тоа е времето на Колишевски. Во Македонија немало никакви ниту медиуми, ниту демократски постапки да се дојде до некоја расправа за такви прашања, ниту пак имало расположение кај нашиот круг на сталинисти. Море крви пролили за братство и единство наших народа. И нечемо никоме дозволити да нам дира или да нам руе изнутра да се руши то братство и единство. Ниједна наша република не би била нико и ништа да нисмо сви заедно. А ми морамо стварати своју историју. Своју југославенску социјалистичку историју единствену. Ова се години исто така кога повторно на дневен ред во Македонија и во Југославија се јавува националното прашање. Имено при крајот на 50-тите години, кога сите веруваат дека конечно со паролата на братството, единството и со авнојските решенија националното прашање е решено врз равноправност на народите, врз едни демократски принципи, тоа повторно избива на преден план. Почнале јавно да се појавуваат извесни дилеми околу прашањето дали да се форсира интегралното југословенство или посебноста на секоја од нациите во рамките на ФНРЈ. Притоа, главниот идеолог на самоуправниот модел, Едвард Кардель, ги критикувал тенденциите за интегрално југословенство и идејата за југословенска нација. Таа бирократско-централистичка конструкција се поврзувала со остатоците на големо српскиот национализам. Во Македонија исто така се јавува наплив на нова македонска интелигенција, која е социјалистички определена, го прифаќа социјализмот, комунизмот и Југославија како собствена татковина, значи, но која исто така покажува доста критички ноти во однос на надворешната политика на Југославија, поставувајќи го на дневен ред, поставувајќи барања за признавање на македонците во соседните држави, особено во Грција, која во скоро целото постоење на Југословенската федерација беше запоставувано во интерес на мирот помеѓу Белград и Атина. Истовремено биле присутни критики изречени кон Централниот комитет на СКМ дека работи под команда на Централниот комитет на СКЈ и дека таму, иако биле комунисти, имало луѓе кои на Македонија гледале од аспект на големо србизам, дека КПМ е типично југословенска, дека за се се бара благослов од Белград и така натака. Заради ваквите ставови на дел од македонската интелигенција, во наредниот период, токму интелигенцијата, а особено универзитетската, ќе биде предмет на обработка од тајните служби. Следејќи ги ваквите појави со цел да се зајакне изучувањето на историјата на комунистичкото движење и НОП, партиското раководство во почетокот на 1959 година врши припојување на историскиот архив при Централниот комитет на СКМ кон Институтот за национална историја. При Централниот комитет на СКМ исто така била формирана Комисија за историјата на СКЈ во состав Мито Хаджи Василев, председател, Елисије Поповски, Ванчо Бурзевски, Данчо Зографски, Мицко Мицев и Коце Јовановски Солунски, секретар. Комисијата имала посебна задача да организира пишување на историјата и да ги контролира текстовите што се однесувале на историјата на работничкото движење, СКЈ и НОП за енциклопедијата на Југославија. Сето ова било во функција на градењето на култот на Јосип Броз Тито, зајакнувањето на југословенството и потврдувањето на историската улога на Лазар Колишевски и неговата правоверност кон Централниот комитет на КПЈ во однос на анатемисаните личности пред се Методија Шаторов Шарло и Методија Андонов Ченто, како и други политички дисквалификувани учесници во НОП.
По седмиот конгрес на СКЈ била создадена и поволна клима во однос на поранешните осуденици по линијата на Информбирото. Веќе на 15. мај 1958 година, Централниот комитет на СКЈ испратил циркуларно писмо до републичките партиски раководства и до околиските комитети на СК, во кое се третира прашањето за повторен пријам на поранешните информбировци во партиските редови. Тоа го согледало раководството и Ранковиќ, тогашниот главен шеф на и на УДБА и на целата безбедносна структура во тогашна Југославија, во рефератот во Сојузно собрание, образувајќи ги состојбите во акцијата против информировците, кажа дека за жал 48% од апсените фактички се погрешно, неоправдано, без потреба апсени. И апсени се, со тоа им се разбира кршени основните човекови права. На истата проблематика била посветена седницата на извршниот комитет на Централниот комитет на СКМ од 30. јуни 1958 година. Извршниот комитет констатирал дека околиските и општинските комитети ги регистрирале во својата евиденција сите поранешни информбировци и во духот на писмото ги поделиле во 4 категории. Зависно од мислењето на контролните партиски комисии при околиските комитети на СКМ, а во тесна соработка со службата за внатрешни работи, можеле да бидат прегрупирани од потешки кон полесни категории, иако критериумите не биле насекаде изедначени. На крајот, дел од нив добиле шанса за повторен прием во редовите на партијата. До почетокот на 1964 година, републичката УДБА регистрирала 2604 поранешни приврзеници на резолуцијата на Информбирото. Дискусиите при крајот на 50-тите години околу одделни проблеми од меѓунационалните односи посебно биле актуализирани во активностите за донесување на новиот устав на ФНРЈ од 1963-та, како и при подготовките за 8-миот конгрес на СКЈ во 1964-та година. Продолжи манирот на уставните промени кои што се случуваа. Се разбира дека тоа не беше само македонски феномен, тоа беше југословенски феномен, но некои работи што влегоа во уставните промени во Социјалистичка Република Македонија, според мене, доста негативно се одразија понатамо во градењето на обществените односи и особено во градењето на меѓунационалните односи. Притоа, појавените меѓунационални разлики внатре во навиду монолитниот сојуз на комунистите станале повидливи во 60-тите години, а ќе кулминираат со бројни персонални смени во највисоките раководства во почетокот на 70-тите години. Во тој систем, каде што реков, безбедносните сили на системот, војската, инсистираа на централизам, на цврста рака и моќ на Белград, секој оно што се залагаше за некакви национални идеи и подигање на национална свест и барање на права на една нација, на еден народ, како што е македонскиот народ, хрватите имаат своји такви личности, тие луѓе беа сметани како непријатели државни до степен на нивна физичка ликвидација. Во овој период, печат на сеопштата политика во Народна Република Македонија дале повеќе личности, пред се кадри од раководството на СКМ, кои истовремено имале функција на председатели, подпредседатели или членови на Извршниот Совет на Народна Република Македонија, меѓу кои Љупчо Арсов, Крсте Црвенковски, Страхил Гигов, Александар Грличков, Вера Ацева, Ристо Джунов, Мито Хаджи Василев, Благој Попов, Трајче Грујовски, Асен Симичиев, Кемал Сейфула, Гога Николовски, Мориц Романо, Ангел Чемерски и други. Само мал дел од овие личности пројавиле одделна индивидуалност и самостојност. Тие генерално ги следеле во најголем степен директивите на сојузните партиски и државни форуми.
На планот на стопанството, ова е период во кој е напуштена колективизацијата на селото, која покажала погубни економски резултати. Не можејќи повторно да го заживее запустеното земјоделско стопанство, уништената стока и во недостиг на земјоделска орадија и механизација, македонското селанство масовно мигрира од селото во приградските и градските населби, со што се испразниле неколку стотици села. Притоа, во периодот од 1954 до 1958 година, тече и процесот на интензивно иселување на турците од Македонија, при што се иселиле околу 140.000 турци. Нивното место било пополнувано со механичкиот прилив на муслиманско население од Босна, Санџак, Косово и Јужна Србија, во најголем дел албанци. Притоа властите не можеле да се справат со ваквото населување на Македонија, кое ќе предизвика видливи промени на етничкиот состав. Само мал дел од дојдените албанци барале да реемигрираат во Турција, декларирајќи се како турци. Позабавената индустриализација за време на судирот на КПЈ со Информбирото во периодот од 1953 до 1964 година, републиката била зафатена од процесот на индустриализација, при што били изградени и пуштени во погон повеќе крупни капацитети во текстилната, кожарската, дрвната, металопреработувачката индустрија, а потоа и во електроенергијата, рударството, металургијата, неметалите, хемиската индустрија и така натака. Во градежништвото се оформуваат неколку крупни предпријатија кои апсорбирале неколку илјади работници. Во сообраќаот се изградила мрежата на главните автомобилски патишта. Започнала изградба на туристички објекти. Сето тоа придонесло кон видлив развој на републиката. Успешноста на таа фаза се огледала во општиот пораст на производството и прометот во сите стопански дејности, во пораста на вработеноста, па и во растежот на личната и заедничката јавната потрошувачка на населението, иако тоа е релативно ако се земе предвид крајно ниската појдовна основа. Исто така е многу значено што од 1955 година многустрано се зголемуваат инвестициите во земјоделството, бидејќи покрај празнењето на македонското село, сепак Македонија е претежно се уште аграрна земја и тие инвестиции се многу значајни за модернизација, развој на земјоделството, појава на земјоделско-индустријски комбинати со модернизирано производство. Во тоа време, заради тие дефицити и неусогласености, се формирани некои сојузни фондови за забрзан развој на неразвиените републики, од кои Македонија почна да влече некои средства. Меѓутоа, Македонија практично немаше кадровска инфраструктура, технократска инфраструктура која може тие капацитети, тука беа да кажеме Скопска железар, Фени, Емо, Охрид, повеќе рудници, Бучин да кажеме и слично, кои може да дадат непосредно повеќе ефекти или пак да кажеме да ја повлечат преработувачката индустрија, конзервната индустрија и слично. Имаме економски развој, но резултатот на тој економски развој не е пред се резултат на ангажирањето на раководните кадрови во Македонија, туку пред се е резултат на нашите работници од Трансво, нивните дознаки тука и големите заеми кои што тогаш се создадоа со надеж дека ќе бидат во догледно време вратени. Заради потребата самоуправниот модел на кој безрезервно се инсистирало да се примени во сите сфери и на сите нивоа на општествениот живот, собранието на ФНРЈ на 7 април 1963 година донело нов устав, популарно наречен Повелба на самоуправувањето. Така работничкото прераснува во општествено самоуправување. Со тој устав на голема врата се промовира социјалистичкото самоуправување, како што се нарекуваше, а тоа исто така, може слободно да се каже, дека тој систем на уредување не ја издржа пробата на времето, не го издржа притисокот на времето.
Суставот е променето името на државата ФНРЈ во Социјалистичка Федеративна Република Југославија, СФРЈ. Функцијата председател на републиката било одвоена од функцијата председател на сојузниот извршен совет. Во согласност со сојузниот, на 12 април бил донесен уставот на Сојузна Република Македонија, која дефинирал републиката како државна социјалистичка демократска заедница на народот на Македонија, заснована врз власта на работниот народ и самоуправувањето. При крајот на мај бил избран нов извршен совет на собранието на СРМ, чиј председател е Александар Грличков, а подпредседатели доктор Асен Симитџиев и Кемал Сејфула. Александар Грличков, припадник на работничкото и комунистичкото движење, учесник во НОП, доктор по политички науки и универзитетски професор, спаѓа во најзабележителните кадри од македонските представници во Белград по 1969 година. За Грличков можам да кажам дека беше еден од нај прогресивните и најнедогматски мислители и раководители на тоа време. Тој и во партијата, која беше на високи функции, зборуваше за тоа дека треба да се поврземе со либералните сили на така наречениот евросоциализам и еврокомунизам на Западот, во Франција, во Италија. И врзувањето за нивните политички сили од страна на Сојузот на комунистите и на тогашните политички сили во Југославија беше еден прогресивен чекор. Значи, врзување за еврокомунизмот, за оно што беше дел на европската идеја и одвојување од тој идеолошки клан советски кој беше догматски комплетно и како последица на тој Советскиот сојуз се распадне целиот источен блок, Грличков беше еден од носителите на тие идеи во Југославија. И за плурализам. Ако се видат и неговите текстови од тоа време пишувани, тие многу работи кои денес се случуваат, тогаш ги има предскажано. Уште еден од македонските лидери ќе остави особен печат во делувањето на сојузните форуми, но особено врз развојот на Социјалистичка Република Македонија. Тоа е Крсте Црвенковски. Црвенковски е првоборец, народен херој од Прилеп, еден од организаторите на движењето и на востанието во тој крај и нешто покасно во Западна Македонија. Некаде 42 година е уапсен и пренесен во затворот во Тирана, каде што лежал долго време, меѓутоа со една група партизани бега од таму и се приклучува повторно на главниот штаб и слично. И не учествувал во АСНОМ или пак во иницијативниот комитет, односно иницијативниот одбор за АСНОМ, не припаѓал на партиската бирократија. Тој заминува во Белград 58 година и во рамките на Југословенската федерација сепак човек од една таква република која што тогаш се пробива, нели, да речеме во 20 милионски од народ, 2 милиони жители од Македонија, добива место да биде министер за просвета и култура, така се викаше тогаш. Значи, покрива два клучни ресори во Југословенската федерација. Во јули 1963 година бил избран за председател на извршниот комитет на председателството на Централниот комитет на СКМ. Така, поречиси две деценискиот партиски примат на Лазар Колишевски, тој ќе го преземе челното место во СКМ. 63-та се селиме за Македонија и точно во тој период кога веќе тој е назначен на одговорен на ЦК на Македонија и тогаш се случува земјотресот. Копије
е погодено од силен земјотрес, така што најголемиот ангажман на сите водечки личности во овој период, особено на Црвенковски и други кадри, била санацијата на настанатите штети, помош на населението и обнова на градот. Во обновата учествувала Југословенската федерација и многу странски земји, заради што Скопје бил нарачен град на солидарноста, но истовремено бил прогласен и за отворен град. Така, заедно со брзата обнова и изградба, во него се случувала вистинска демографска поплава и видливо се променила етничката карта на градот. Тој механички прилив остави трајни негативни последици во неговиот природен и економски развој. Во текот на 1964 година, во рамките на СКЈ, повторно по иницијатива на Карделј, се отворени нови дискусии за меѓунационалните односи. Сви заеднички борите против тој абсолютно штетној, опасној појави да се почнат делити разници на националности. Овие расправи биле само предвесник на она што околу проблемот на меѓунационалните односи ќе се вметне на 8-миот конгрес на СКЈ, одржан во Белград од 7 до 13 декември 1964 година. Формално гледано, партијата настапувала единствено, но раководството било поделено најмногу за прашањето дали југословенските народи се економски неприкосновени во рамките на своите републики, прашање кое ќе создава нови потреси. Во извршниот комитет на Централниот комитет на СКЈ, како представници од редовите на СКМ, влегоа Лазар Колишевски и Крсте Црвенковски. Бидејќи бев начело на таа комисија за тајната полиција, а се добив и со голем респект кај Тито, реков дека си мисле во себе дека е сега период ова да се искористи за поголеми права на Македонија во Федерацијата. Во разбрануваната клима на дискусии околу потврдувањето на посебните национални индивидуалитети, Крсте Црвенковски вложил извонредни напори во формирањето на Македонската академија на науките и уметностите и прогласувањето на автокефалноста на МПЦ во 1967 година. Исто така, мощно важни се неговите заложби за застапеност на македонските кадри во органите на Федерацијата, за обезбедување македонски висок воен кадар во ЈНА, за рамноправност и застапеността на македонскиот јазик во Федерацијата и така натака. Во разговор со некои српски генерали, мислам, во Белград му велат: «Па добро, Крсте, како ти си комуниста, се бориш за црквата?» А тој вели: «Јас воопшто не се борам за црквата. Се борам да се укине последниот остаток на великосрпскиот хегемонизам во Македонија». Во 60-тите години, особено во средината на 60-тите години, кога во Југославија влегува во една тешка стопанска криза, кога југословенското стопанство треба да се отвори на Европа, но е многу неконкурентно. Македонија назадуваше економски. Та во рамките на Федерацијата се сметаше за суровинска република, за република што ги снабдува другите со рудни богатства, суровини, земеделски производи, евентуално енергија и слично. Не само Македонија, мислам и Црна Гора, Косово веројатно, па и Босна назадуваа во развојот, бидејќи немаше слободен пазар. Истото се однесуваше и на меѓународната размена. Западниот развој се покажа помоќен, побрз, поцелосен и за да се одржи економијата во Југославија, беше необходно се направат реформи, таа да се отвори нејзино стопанство, да се отвори према Запад, према западно стопанство. Најкрупна реформа беше она што почна 1965 година и се покажа дека југословенското стопанство, тоа вклучително и македонското, не се во состојба да се вклучуваат брзо и ефикасно во западните пазари. Не можеа да се одржат многу, доста предпријатија. Почнаа да паѓа производството, не беа во состојба да одржат бројот на вработените и прв пат во историјата на таа Титова Југославија од 1946, да кажеме, до крајот
намален е бројот на вработените во 1966 година. Резултатите од оваа реформа, наместо напредок, стопански напредок, ќе резултират во голема невработеност. За да ја реши невработеноста и социјалната криза, Јосип Броз Тито, прв од сите комунистички, социјалистички лидери во тоа време во Европа, ги отвора границите на Југославија и почнува извоз на привремена работна сила од Југославија во европските и во неевропски држави. Привремената работа на нашите работници во странство. Кога размислува човек дали тоа беше позитивно или негативно, можам да кажам дека беше позитивно за одржување на некој мир во државата. Меѓутоа, негативно беше за развојот на самата држава. Македонските кадри, кои што раководеа со Социјалистичка Република Македонија, не наоѓаа причина повеќе да се ангажираат за да се најде решение за излез од економската криза. И покрај развојот на општественото самоуправување и обидите за воведување на пазарни законитости во стопанството, во сферата на политичките односи останал недопирнат монополот на СКЈ и на партиско-државната хиерархија на власта, при што особено зајакнало улогата на службата за државна безбедност како оттугена мок над општеството. Соочен со огромната мок која била сконцентрирана во оваа служба, а чии конци ги држал Александар Анковиќ, Јосип Броз поведува наводна борба против бирократизмот и централистичките тенденции. Многумина аналитичари однадвор и однатре сметаат дека Александар Анковиќ ќе биде наследникот на Јосип Броз Тито, но за жал Тито, за да ги реши внатрешните проблеми, го жртвува својот дотогаш можеби најблизок си работник Александар Анковиќ, кој дотогаш без поговор, водејќи ја службата за внатрешни работи и УДБА, расчистувал со сите идеолошки и политички неистомисленици. И со тој фамозен четврти пленум 66-та година, кога е сменет Александар Анковиќ, многу често тоа се поедноставува и сензационалистички се зборува дека се работело за прислушување од страна на службите, на Тито и на некои други функционери. Меѓутоа, мислам дека тоа повеќе бил еден повод да се најде за компромитација на тие политички сили, но основната причина зашто тоа се има случајно е промена на курсот на државата кон поголема децентрализација и нејзина постепена либерализација. 65-6 година во Македонија веќе доаѓа еден друг круг на раководители кои се сметаат за водители од либерална провенијанција, како што се Крсте Црвенковски, подоцна Славко Милосавлевски, Александар Грличков и повеќе други. Меѓутоа и тие се разбира влијаат на известно олабавување на тие партиски стеги во раководењето со науката, културата, стопанството, надворешната политика дури. 1966 година настана еден прелом во Југославија, после сменувањето на Ранковиќ како главен господар на тајната политичка полиција, и од тога е настап еден период све до краја на 60-те години. Еден период кој го ја нарекнувам звезден период на таа социјалистичка демократија. Сотворија можностите и за една поголема равноправност на републиките во Југославија, а исто така и за малу поголема слобода на мислата. Мислам, можам да кажам следново дека од 63-та година па до 71-та година во Македонија немаше во затворите ни еден политички затвореник.
Јосип Броз Тито, после симнувањето на Ранковиќ, избира една комисија за реформи во Сојузот на комунистите. Начело со Милко Тодоровиќ, во која комисија бежа членови и од Македонија, Славко Милосавлевски, Митока Джифасилев, Јазминк и други, но, сепак, бидејќи ова комисија покажа многу радикални чекори во реафирмирање на одредени демократски принципи внатре во партијата, Јосип Броз Тито се најде загрозен и беше прекината реформата на Сојузот на комунистите. Но, покренатите иницијативи, барањата за либерализација, за демократизација на системот не можеше да ги сопре. Во 60-тите години, во рамките на дискусиите за националната рамноправност, се отворила прашањето за рамноправноста на јазиците во СФРЈ, како и проблемот за употребата на знамињата на народностите. На неколку седници на председателството и извршниот комитет на Централниот комитет на СКМ забележани се долги, бурни и на моменти доста спротивставени дискусии околу овој проблем. Според наводите на Крсте Црвенковски, сите албанци и турци, иако не со ист интензитет, биле единствени во упорноста на нивните барања. Косовските албанци биле далеку поенергични во органите на Федерацијата, каде што имале силна подршка од страна на словенците и хрватите. 68 година се познати демонстрациите на албанската народност во на Косово и Метохија со барање за употреба на албанското знаме. А истите тие случувања од ноември 68 година по косовското сценарио ќе се префрлат и во Македонија и во декември во Тетови гостивар се случува демонстрации на албанците кои барат употреба на албанското знаме. Треба се каже дека предходно од студентските протести и случувања 68-та година, кои беа и европски и светски тренд, од Америка преку Европа, преку изаземање на универзитети, факултети, милионски демонстрации на секаде, па и во Белград, Загреб, Лјубљана и до некаде во Скопје, созреа една свест дека понатаму не може на истиот начин. Една од првите работи што студентите, а јас бев и во акциониот одбор на демонстрациите на Економскиот факултет во Белград, ја заклучија дека не е потребно Тито да се вика да ни помогне, бидејќи цело време тоа ни го сугерира, туку ние дека треба да му помогнеме. Бидејќи очигледно работите идат во погрешна насока и дека не се движат како што треба, што беше многу индикативно. Прв пат да се некој усуди да каже дека не е тој семоќниот демиург и личност која се може да реши сама, туку дека ние како студенти, како движење, се нудиме ние да помогнеме на обштеството да го фати правилниот курс. Протестите биле смирени благодарение на Титовиот демагошки говор на 9 јуни преку телевизија Белград, кој им дал за право на студентите, но, од друга страна, тајно наредил прогон и затворање на организаторите. Во Социјалистичка Република Македонија не дојде до јавни демонстрации покри присутната напната атмосфера помеѓу студентите. Во тие рамки на 3. јуни 1968 година беше одржана седница на Централниот комитет на СКМ на која се расправа за кризата на универзитетот во Македонија. Во необично отворена дискусија, доктор Славко Милосавлевски констатирал дека студентските немири јасно ја покажуваат очигледната криза на општеството, настаната со судирот помеѓу силите за реформа и етатистичките тенденции за конзервирање на односите. Другиот ден, на 4. јуни, беше усвоена платформа под наслов «Зашто се бори Сојузот на комунистите на Скопскиот универзитет», донесена на заедничката седница на Градската и Универзитетската конференција на СКМ Скопје. Во оваа платформа е нагласена потребата за еден слободен самостоен универзитет во битката за нови социјалистички самоуправни односи на универзитетот. Јас тогаш бев студент на правен факултет, се сеќам кога бевме свикани на партиски состаноци да се објаснува судирот помеѓу партиското македонско раководство на чело со Ангел Чемерски, а од друга страна беа моите професори
Славко Милосавлевски, професор по социологија, понатаму Томислав Чокрески, професор по социологија, кои беа направниот факултет жигосани, критикувани како либерали, а во тоа време, нормално јас како студент, разбрав дека не се само тие во таа група, туку во таа група се и професорите од филозофски факултет. Тоа е Димитар Мирче професор и професорот Димитар Димитров. Имаше уште некој, јас не се сеќавам моментот, но мислам дека тогаш жестоки партиски критики имаше на тие состаноци, како овие интелектуалци и професори се одважиле да бидат против нели комунистичката партија на Македонија. Така покренатата лавина за реформирање на СКЈ, за демократизација на системот и бројни нови идеи не можеа да бидат сопрени. Во секоја од републиките тие најдоа специфична почва, барања и потреби кон кои се стремеа демократските творечки сили во редовите на сојузот на комунистите. Ваквите барања, кои веќе адопираа недопирливоста на монополот на партијата, беа означени со либерализам. Либералната пролет, која започна некаде 68 година, кај нас со студентските протести, демонстрации и така натаму, и заврши 73-та година, веднаш по таа трета конференција на СКМ. И не случайно имаше во Загреб, во некои други центри, нови некои струи, нови гледања, кои под фирма на либерализација на партијата и на обштеството бара и децентрализација, значи поголемо учество на републиките во управувањето со државата. И тоа беше легитимно во една повеќе национална заедница како што беше Југославија, бидејќи тоа беше единствениот начин тие разлики и различни интереси кои објективно постојаа да може да се согласуваат и да добијат своја легитимност. Во Македонија веќе беа создадени сили идејни, стопански, стопанството апсолутно учествуваше во тие конфликти, културни, политички и слично, за да се зазема еден поинаков курс на развој, не нужно против федерацијата или против партијата, во тоа време не можеше да се замисли овој антипартиски дејствувања, меѓутоа еден курс кој фундаментално би рекол од денешен аспект го негираше претходниот развој на Македонија. Кај унитаристите тоа беше се гледано како распаѓање на државата и како опасност незина и од безбедносна гледна точка и од политичка гледна точка, како загрозување на незината стабилност, бидејќи се работеше за неразбирање на тие тенденции. Тито беше немилосрден. Кога беше во прашање нарушување на неговата раковна позиција, беше безмилосен кон сите и ги жртвуваше и своите најблиски соработници. Таа негова заложба дека треба да се расчистува со унитаризмот, централизмот, беше само една тактичка негова постапка за да најде кривци за кризата во која се најде Југославија. Така во почетокот на 70-тите години почна чистка на хрватското раководство, словенечкото, српското раководство, а 73-та година во јануари месец со 36-та седница се расчисти и со македонските либерали кои бара демократизација на системот. И така дојде до тој остер конфликт на третата конференција, каде што беа изложени многу повеќе мислења на протагонистите на либералната пролет и политика и водство во Македонија и многу повеќе критики веќе однапред подготвени од припадниците на конзервативното крило. И таа критика нешто беше аргументирана, туку беше однапред подготвена, фингирана, мислам дека веќе имаше од Белград инструкции тоа либерално крило да се ликвидира. На 36-та седница дојде до јасна поделба на двете присутни струи во СКМ, реформската, така наречените либерали, и антиреформската, така наречени линијаши, противници на промената на улогата на партијата.
Главни застапници на линијата на партијата и критичари на либерализмот на оваа седница биле Васка Дуганова, Благој Попов, Мито Мицајков, наспроти групата прогласена за либерална, Крсте Црвенковски, Славко Милосавлевски, Кјамуран Тахир, Томислав Чокревски, Димитар Мирчев, Љупчо Арнаудовски. После третата конференција на СКМ доаѓа 36-та и 7-та седница на Централниот комитет, каде што е практично извршена до крај идентификацијата на така наречената антипартиска група или либерално-граѓанска група и се разбира ликвидацијата, односно екзекуцијата. Тоа е завршено на таа 37-ма седница. Меѓу тие две седници, најмногу од членовите либерали на водствата се принудени на оставки. Почнува процесот на исклучување од партијата и исклучување се разбира од јавниот живот, најчесто и на пензионирање барем на постарите припадници. Такви чистки беа забележени уште во сталинистичкиот период, меѓутоа овдека беа многу по масовни, многу по јавни, со секојдневни објавувања во медиумите на тие што заради самокритика дале оставка или пак се исклучени, казнети партиски, пензионирани на факултетите и слично. Во контекст на пресметките од страна на председателството на СКЈ со либералите од одделните републички партиски раководства, Лазар Колишевски истапува против Крсте Црвенковски како наводен носител на шовинизмот во другите републики и за предводник на групата либерали во Македонија. Главен беше онај кого ја наследив начело на ЦК. И он ја искористи оваа хајка против Хрватите, да каже дека и овде има не само либерализам, него он ме обвини на 22-та седница, кога бев ја отсете, дека во други републики сум развивал шовинизам. Со сплет на околности и некои работи што му се припишани и некои погрешно прочитани во однос на статусот на Србите во Хрватска, значи тука веќе беше подпишано неговото ликвидирање, да кажам така. Како што ги жртвува и Гилас, и Ранковиќ, тој лесно ги расчисти и со овие интелектуалци во партијата, во македонскиот кадар, како што беше Крсте Црвенковски, тој беше еден од милениците на Јосип Броз Тито, може би прв од македонските комунистички кадри кој имаше големо реноме. За жал, превлада таа конзервативна струја. Старите кадри на Македонија од Федерацијата се беа вратили. Се видат дека конфликтот беше многу остар и дека мнозинството од партиската бирократија се против какви да е промени. Почнува повторно некоја позасилен израз на стремеж за да не речам диктатура, но се смалува демократијата. Тито го покажува повторно својот силен авторитет и не дозволува многу индивидуи да се протнат. Законите на глутницата не дозволуваат индивидуалитет. Глутницата прво ја се прождира, ги прождира индивидуалностите, персоните, значи поизразените личности во својата средина, прво нив ги јаде, за да може слободно да действува како глутница. Зашто ако има памет, ако имат луѓе со памет, тој памет ќе растури хомогеноста на глутницата. Значи, единството беше најважно. Еден водач, една партија, една земја. Денес во литературата, па и во другите републики, имаат оценки дека
либералната пролет во Македонија не била така изразена како во Хрватска, Србија или Словенија, дека немала некоја концепција, дека се сведувало се на лични односи во водствата, кажаме, дури лични односи меѓу Колишевски и Црвенковски. Меѓутоа, мојата оценка е различна, имено дека имаше апсолутно концепција за поинаков развој на Македонија,